Под мотото „Македонија знае, природбата продолжува“ вечерва коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ги претстави 120 кандидати за пратеници од шесте изборни единици. Претставувајќи ја изборната единица 1, на присутните им се обрати лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, кој зборуваше за потфатите на владата во изминатите 20 месеци и за идните проекти содржани во надградената и проширена програма „Преродба во 100 чекори“ за наредните 4 години. Груевски не заборави уште еднаш да го спомене проблемот со името. Не може грзд политичари сами да одлучуваат за името и за идентитетот, без да го слушнат мислењето на народот на референдум. Тој е уверен дека на претстојните парламентарни избори македонските граѓани за прв пат ќе гласаат за, а не против некоја влада. На 1 јуни, на шестите по ред парламентарни избори во Република Македонија, за прв пат во македонската историја, граѓаните масовно ќе излезат и ќе ја казнат опозицијата. Конвенцијата на присутните им се обрати и лидерите на 19-те партии, дел од коалицијата, и на граѓаните им кажа зошто ја поддржуваат ВМРО-ДПМНЕ. Затоа што владата која што ја предводеше господинот Груевски за прв пат на зборови, не само на зборови, туку на дело покажа дека е за изградба на Македонија како модерно мултиетничко општество, а не за изградба на Македонија како двонационална држава. На вечерашната конвенција на Коалицијата за подобра Македонија говореа и носителите на кандидатските листи во шесте изборни единици. Тие на граѓаните им ветија побрз развој на регионите што ги претставуваат.